Ноќната работа во Законот за работни односи е прецизно дефинирана како времето поминато на работа меѓу 22 часот навечер и 6 часот наутро. Исто како за прекувремената работа, работодавецот е должен да го известува навремено Државниот инспекторат на трудот. А посебна заштита имаат овие работници во делот на здравјето и безбедноста при работа. Притоа, ноќната работа не може да биде повеќе од 8 часа. И оно што претходно е кажано дека се работело во смени, исто така и работата во смени кога вклучува работење на работниците повеќе од 3 часа во ноќна смена, исто така треба да се пријави до Државниот инспекторат за трудот. Дали работодавецот вакви евиденции води, може да се провери во оваа институција.